Власта и опозицијата никако да се усогласат во која работна група ќе се договара датумот за изборите. Откако премиерот и лидер на СДСМ Димитар Ковачевски вчера на ВМРО-ДПМН и порача да делегира представници во работната група во Министерството за правда, која работи на измените на изборниот законник, а каде според него би се договарали датумот за изборите, лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски денеска му одговори дека тоа не е работната група која треба да договори датум за изборите. Во Министерството за правда веќе постои работна група каде сите политички партии имаат делегирано свои представници, така како што е според закон и според процедура. И единствено ВМРО-ДПМН нема делегирано свој представник, така да јас ги потикнувам да делегираат свој представник, бидејќи не може една или две партии да одлучуваат за процес во кој што учествуваат 30 и повеќе политички партии. Работната група во Министерството за правда работи на измени во изборниот закон. Тој изборен законник повторно ќе дојде во собраниска процедура и ВМРО-ДПМН како политичка партија ќе се произнесе врз основа на тие измени што ќе ги добиеме како предлог. Никогаш Министерството за правда не закажувало дати за избори. Мицкоски денеска упати за молница до владата да седнат на иста маса и да договорат датум за изборите, но не пропушти да го повтори ставот на опозицијата, дека е против два одделни изборни циклуси за председателските и парламентарните избори, туку дека тие треба да се спроведат на ист датум. Подготвени сме уште веднаш да договориме датум за председателски избори прв круг и за председателски и парламентарни избори втор круг. Оној датум кој што тие ќе го одберат, ние ќе го поддржиме. За посетата пак на председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен, која утре попладне пристига во посета на Македонија, одговорајќи на новинарско прашање, лидерот на опозицијата кажа што очекува од неа. Таа да настапи со позиција дека за Македонија нема веќе условен старт на преговорите за членство во Унијата.